редови за да од пролет, ако власта нема слух за предвремени избори, да го артикулираме незадоволството на граѓаните и ако треба да организираме и, нели, граѓански протести, затоа што цениме дека ова влада не се справува најдобро со економската криза, посебно со енергетската криза, кога секој ден има само покачување на цените, а ниту еден случај немаме каде, нели, има такво намалување, каде се гледаше, нели, и по конференции на функционерите на ова власт, каде, нели, претендира дека има намалување, али самите новинари ги демантира дека такво нешто не постои. Затоа ние цениме дека ова влада е нефункционална и не ги решава проблемите на граѓаните, затоа што побрзо треба да се оди на избори, затоа сега се организираме со артикулирање на сите проблеми преку нашите департманти и понатаму, значи, од пролет ќе разговараме поконкретно со нашите структури како и кога ќе одиме со, нели, со организирање на граѓански протести. А дали овие протести можеби на почетно ниво е во координација со останатата опозиција или пак? Не, во моментот не можам да кажам дека има таква координација, затоа што уште ние немаме сериозно предлог и дискусија во органите на партијата. Значи, разговараме во моментот за организирање на структурите во делот на, нели, професионално демаскирање на ова власт за сите слабости, сите пропусти што се прават, за да се мобилизира граѓанството, се мобилизира членството за на пролет, да ја анализираме во органите на партијата и можноста за да се оди на протест. А кога ги очекувате изборите? Извини, Зоки. Кога? Кои се вашите барања за избори? Сега за сега, значи, како период и ние цениме дека добар период би бил пролета, но поконкретен датум и месец немаме дискутирано. Веднаш после вашата изјава дојде обвинување од ДУИ дека со овој ваш став сте против евроинтеграциите на Македонија. Па сигурно сме против евроинтеграции кои ги води Османи и бандата на Груби, затоа што тие интеграции не одат напред кон Европската Унија, туку одат напред кон корумпирана власт, одат напред кон власт која не работи за интерес на граѓаните и за побрзување на процесот на евроинтеграции, туку оди назад. Значи, целиот ангажман на, нели, на групата на ДУИ во владата е како тие да се збогатат, а не да се оди понапред со процесот на евроинтеграција, но за жал, нели, нивните усти се полни со евроинтеграција, а во реалноста секојдневно работат да нашите млади бегаат во Европа, а не ние како држава да бидеме интегрирани во Европската Унија. Уште едно прашање новогодишно, нас ни треба за локалната. Како го оценувате